Но како што Луѓето тука се во една таква состојба на незрелост, да кажам, мислам, кај и на нивните одлуки влијаат многу надворешни фактори, значи они не можат да креираат сами по нивни сознанија рационални ставови и тоа мислам, тоа мислам е голем хендикеп. Кај начинот на размислување. Така. Еве, на пример, еве, јас спомнав фудбалската репрезентација, албанците во фудбалската репрезентација, мое лично мислење е дека се можеби и најдобрите во репрезентацијата, покрај нормално и некој македонец, со исклучок на некој албанец што не би требало да е таму, можеби требало. Но добро, муабетот ми е, дали тие, еве, Муслиу или Бардили, мислиш дека они личен нивни став е дека не сакаат да пеат химната или се плашат да не се бидат осудени од јавноста, како ќе реагира после тоа, да не се свртат моите против мене? Па сега не можам јас од нивна перспектива да зборам. Ама Ти дали би ја пеел, на пример? Кога би бил на тоа место, еве, да играш за фудбалска репрезентација, за кошаркарска, за ако веќе е одлучено, да представуваш Македонија. Ако веќе е одлучено таа да биде химната, сега ја прифатиле таа химна и треба да се пее веќе, мислам, таа химна, без разлика од кого. Е, сега дали имам забелешки, јас можеби имам забелешки, ама моментално таква каква што е, таква каква што е, химната треба да се пее, бидејќи веќе таа е химната, мислам. Во однос на забелешките што било кој би имал, тоа е една друга.